Овие налепници денес ја преплавија Струмица. Со ова Струмица од една прогресивна општина, општина која уживаше имиџ на слободска зона во времињата на режимот, сега се претвори во неофашистичка паланка, чија исклучива и хетерска идеологија не може да донесе никому ништо добро. Ова на својот Facebook профил го напиша активистката Ирена Цветковик, која го прозва градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов дека тој бил ороводец на хајката против LGBT заедницата. До сите слободоумни и емпатични луѓе во Струмица, до нашата заедница и поддржувачите таму, чувајте се и не заборавајте дека виножитото излегува дури откако ќе ве накесне дождот. Костадинов реагираше на нападите упатени кон него од одредени невладени организации, поради поддршката што ја дава за трибините и јавната дебата поврзани со законите за родова еднаквост и за матична евиденција при Струмичката епархија на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Најави дека од денеска, како градоначалник, со законско право ќе стави ништовност на секој меморандум на таквите невладени организации и вето доколку каков бил допис стигне до општината од нивна страна. Но исто така вели дека не ја разбира потребата на одредени невладени организации да се занимаваат со неговото човеково право на верување во Бога. Од тоа што можев и јас да го видам, не се сеќавам на таков локал. Во Струмица се консултира со неколку луѓе и навистина не знаеме доколку е така, навистина е за осуда таквите налепници. Но која е поврзаноста и зошто сум повикан дека јас сум ороводецот, како што пишуваат невладените организации на таква некоја хајка, навистина ми е нејасно. Така да Струмица нема намера да ги прекинува соработките со невладените организации, но кога е нападната Струмица и чувствата на струмичани секако дека како градоначалник имам обврска да ги заштитам. Инаку, престојната сабота во Скопје ќе се одржи Скопје Прајд 2023 под мотото Гласни и горди со марш низ скопските улици.